Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска Спасик и Ненад Ѓоргиевски. Па кај сте, добре дојдовте? Стварно, кај сте? Два дена како 100 години. Баш. Значи, ова е толкава поврзаност со нашиве гледачи, тоа нема, нема. Добре дојдовте во уште една дружба, Никој како на телевизија Телма, нашиот стандарден термин, како и секој работен ден, така и денеска во оваа нова работна недела, пеколна викаат ќе била. Лето во пролет, ама добро е, па некако Доста беше дождови. Сите кукавме овако, ама денеска сите кукаме дека жешкичко малце не фати. Па, жешкичко, да, ама подобро жешкичко за мене, отколку тоа ладно. И за мене, така е, колешке, така е. Значи, топло ќе се навикнеме. Тоа е. Така е. А дека ќе биде интересно, жешко, многу муабети, многу пеење и многу зезанции до самиот крај, во тоа сме сигурни, затоа вака ги склопивме и благодариме што на нашата идеја се одзвавте и ни дојдовте. Така е. Па добре дојдовте. Добро ве најдовме. Добар ден до сите гледачи на Телма телевизија. Значи, никој како. Сувче Журлева и Огнен Здравковски. Едно семејно издание. Мајка и син. Мајка и син. Презиме. Така е, да. Да, да, Не, јас сум Здравковска во документи, а вака само за вака, па џабе јас мењав документи кога никој не. Да, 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 да. Сите да знаат Журлева. Да, така е. Да, што. Добри ли сте ни? Одлични. Вие како сте? Убаво изгледате. Благодариме и вие исто. Па добро е, еве, се трудиме, нели, малку да направиме забава на телевизија, така е, така да. Овоа време ти рече ладно било, доста ладно. Не, не, па сите се жалат, ладно беше, сега сите викаат топло. Претерано беше, мислам дека уште малце па ќе викаат, леле, многу жешко е. Така, така, денеска почнавме да викаме сите. Сите ни рекоа Совче, ако имате во емисија, ќе биде екстра забавно. Леле, во живо е да пазам да не треснам нешто. Нема да ти замерат, еве, на Совче сега рековме дека во живо сме. Така да нема да има замерки. Не, нема, нема, никако. Како изгледа кога... Не, мора... Кажи, кажи, извини, кажи. Кога синот патува, го одите заедно сите? Не, он си оди, ама јас знам со него. И минатиот пат кога беше за Белград, ај бе, сине, само два-три дена си јас да дојдам со теа малце си издувам. Имам таму другарки, имам пријатели, па да си прошедам. А не, него не одите заедно со него по емисија ова? Не, не, јас не одам. Ја не сум била во емисија, знаеш од кога? Од кога? Не памтам, бе, што барам? Ја веќе, ама немам потреба, значи Огнен треба да биде во емисии. Јас веќе сум уште малце по пензија, нели, вработена сум во Македонската опера и балет, во хорот. Ќе си одам во пензија, а телевизија не ми требаат, не пеам тезги, не тезгарам. Више не можам на штикла да стојам. Се добро што си седиме овдека, па. А не, се у свое време сега. Ја мислам конкуренција да бидам на млади, младите треба да се претставуваат и да се докажуваат, да. Ви се допаѓа ова како тера кариерата на Огнен? Оги, одлично за сега. Многу мачна, 10 години се мачи веќе. Од кога почнавме? 17 години беше кога почнавме у Пинкови ѕвезди да одиме. Неполни 10 горе. Да, не, 17 години тогаш одев нонстоп со него, зашто полнолетен не беше. Да. Па и сега до душе одам кога Кога може. Сега син на мајка. Син на мајка. Колку мама беше поддршка за синот, колку мама го советуваше да продолжи со ова што започна или малку го Ево, нека каже. Го одвраќаше во смисла дека не е се така, нели, розево како што изгледа. Не, па тоа ми ме советувала секогаш дека да не се разочарувам, дека не е се како што очекувам јас да биде. Некогаш едноставно Господ не го одредил тој момент да биде тоа за тебе, него понатаму некогаш го чека тој момент. Но не треба да прекинеш да се трудиш. Она секогаш била и она и татко ми и сестра ми, ќе кажеме, цела фамилија биле најголема поддршка во се што сум правел и до ден денес што правам, така да сум преблагодарен на тоа. Да. А кажи ми, да, кажи. За некој ден излегува нова песна. И сега околу новиве песни на Огнен. Ги слушате прво и што? Му кажувате искрено? Да, значи искрено дали ви се допаѓа или не? Скоро беше, нели, викам, песната и ми ја пушта да слушам, као монтирана е све готово, нели, готово. Викам, тука имаше еден дел кај што јас го слушам како музичар, не е баш не е добро, викам, Отпеано? Не отпеано, не, дикцијата не била добра, пошто на српски, нели? Така. Е, за српски пазар таа песна. И он одма ме послуша, мислам, јас сега што ќе чујам, ќе му кажам, а се он дали ќе прифати или не. Така е. Ама 33 години сум од него постар, мора да... Не, 36, на 36 години. Па да, па и слушате и тоа што не се слуша. Па нормално, за, и баш така. Баш така. А колку сте во оној дел колку се мешате околу стилот, колку што треба да, во која насока да се оди кариерата. Околу тоа на колку време треба да издава, како, на кој начин. Сега сме во нови времиња, дигитално време, не е како порано, ама пак, нели, држи вода. Што почесто, сега си го најде Диме Андоновски, му прави песнички тука, од кога му кажав ја, Огнен, тој стил, Диме, што, мислам, многу пари даде со, многу, како се кажува на помодерен начин, кликнавме, да, со енергетски, се споија. Моментално работиме на албум, од кој што албумот нема да излегува цел албум како албум, него ќе излегува песна по песна. Димитар, поздрав до Димитар, ако не гледа. До Диме секако. Диме Андоновски ми ги прави музиките, аранжманите и цела продукција, текстовите ми ги работи Милан Милетич од Србија. Така да многу нови проекти очекувајте. Во среда излегува мојата нова песна во Околу новата песна кажи ни нешто. Е, па исто Димитар ја правеше. Добро, како се вика? Ломи ме се вика. Значи, овие песни ќе бидат на српски, а на македонски ќе си вадам посебно. Ова ми се за тој А, не ги правиш, не ги препевуваш? Не ги препевувам. Па веќе мислам дека тој период на тоа време како помина, Тоше единствено мислам му помина најубаво да снима и на македонски, на српски, бидејќи и не да се повторуваме. Тоше беше еден и никој не може да го замени. Единствен. Треба сите да си гледаме свој пат, не треба да копираме ништо, така да така Значи, ќе оди сега прво албумот на српски, ако добро разбирам, па потоа ќе има и албум на македонски, така некако со Диме така, да. Тоа здравје Боже. Така да, во меѓувреме си вадиме сега здравје и македонски песни. Сега точно не знам кога ќе бидат, бидејќи овие ни се спремни веќе српските за тој пазар, прво тие ќе идат, па може нешто да Чекај сега, српскиот пазар, таму меле. Има многу изведувачи, многу песни има. Па меле, меле. Значи, таму не можеш да го пофатиш редот. И за издавање, и за во ден има многу песни. Машинерија. Се изразив, нели, народски. Така. Колку ја имаш таму поддршката, бидејќи, нели, успешно помина на шоуто Звездите на Гранд. Да. Колку од таа продукција ја имаш поддршката, колку можеш ти да просперираш на тој пазар како дете од Македонија, кое што, нели, рековме, каде што буквално во секоја минута се издава нешто, каде што се прават многу скандали, ние сме малку помирни. Значи, за да бидеш медиумски експониран, треба да измислуваш приказни, жолта штампа, што викаме, и така натаму. Да. Па, како да ти кажам, еве, вчера гостував на една емисија таму во Србија, синоќа, што рече никогаш не е доцна, што ја води Жика Јакшич, директорот на Гранд, можам да кажам, еден од основачите и на Звездите на Гранд и на се, и он ми ја дава цела поддршка, он е главниот, што се вика, еден од главните на таа продукција. Јас сум преблагодарен што имам можност да соработувам со него и што стои позади мене, што ми помага, што ме Значи, имаш, од таму имаш ветар во од Гранд имам секако поддршка и благодарен сум на Гранд, бидејќи, што се вика, Гранд е основачот на мојата кариера. Таму се појави, да, таму секако. И луѓето те запознаа многу повеќе, нели, од нивните емисии и шоу програми. Но од друга страна, она што е јавна тајна, дека многу пари бараат по другите телевизии како пакети за гостување, за промоции и така натаму. Е, па плати, па клати. Е, па така е, бе, сонце. Колку може ние да се, нели, наметнеме со нашиот талент и глас кој што го Договор е се, Ненад. Ние имаме договор. Таму не плаќа у Гранд, таму у другите телевизии. Ако јас немам договор со нив и за тие емисии, јас треба да си платам, да. Ама песни плаќаш, кажи да не мисла дека песните не плаќаш. Е, гратис, нема гратис. Сам си направи. Нив сами си плаќаме се. Да. И многу се поскапи песните у Србија да ти направат, значи, да, некоја цифра ненормална, ти кажам, моги уложи у две-три песни, ама една да му успее, па така е, добро. Здравје Боже. Добро, тоа никогаш не се знае. Не така ли? Абе, што него ќе си дојде. Никогаш не се знае кога ќе се залепи и да испадне некој хит. Ама знаеш што е, Ненад, што Огнен не престанува, он нон-стоп работи, нема да престане, значи, ќе работиш, ќе одиш, сите пари што ги заработува, ги вложува он во кариерата, во песни, во настапи, во викат, беше и кажи во БНТВ, во Каде не бев, да, за промоција на Војводина телевизија, секаде оди, тоа кошта. Јасно. Само патот и сместувањето кошта. Јули сум на фестивал во Црна Гора. Бисер Јадрана се вика во Тиват, исто и за таму имаме нова песна со исто со Диме и со Милан, така да и таму, ете, што се вика и Црна Гора полека влегуваме. Ќе влезе, здраво. Тешко е, ама се трудиме. Кажете ми колку дома во едно музичко семејство има време или место за музика? Има, бе, нонстоп. Нонстоп пеете? А, и тоа внучето свело време само Тоа све се пее? Тоа да, само да му пееш, ќе чуе една песна, игра и да ќе слушне, нели, не само детски песни, Да, него да, и вујко му го пуштам и друго, и одма право ме гледа мене, ја да пеам. Да. Сега уште не зборим, ама, Пеете за него? Па пеам, ја цело време му пеам. Цело време, јас нема. А вака знаете на некои семејни да си запеете сите заедно? Види, вака многу беше порано друго, кога беше жив брат ми. Да. Значи, нонстоп, од кога си отиде брат ми, некако многу, и кога ќе се собереме фамилиарно, ни недостасува тоа и нема таа енергија како што беше и стално солзи ни набираат вака кога се празници, кога. Па животот е тако, сега мора да се оди. Ама си живее вечно со нас, кога ќе спомнуваме. Така, го спомнуваме често. Цело време. Да, да, да. Јасно. А со мама некој дует да ова ковечите така? Не, нека си пее детето. Ние никогаш не се знае, сум изборел, ама она не е, тоа е проблемот. Никогаш не е доцна. Никогаш не е доцна. Види, јас отидов у „Никад не е касно“ пак заради него. Викам, они запна тогаш, знаеш како отидов у „Никад не е касно“? Нели, они му бев поддршка, му одев стално во поддршка за време на такмичењето во Гранд. И после тоа они се собираа млади и ќе одат негде во ресторанче на вечер и ќе запеат сите. Јас си седам и Огнен, ај, мамо, запеј ти да те слушнат како пееш, се редат сега. Бе, ја викам, ќе пеам, вие млади сите, ја кога запеав, имаше едно девојче таму што работеше, „Никад не е касно“. Тонец ли беше, не знам. Леле, Огнен, твоја мама како пева, овие децата, ај, певајте још, мајката, мајката, се они ме завика. Певајте, певајте, певајте ви, бре, јас сум совет певала, бре, шта ја да певам. И ја ќе да вас пријавим у „Никад не е касно“. И така стварно. Пријави она? Да, бе, она. И мене, јас у Кам Маркет баш пазарам и ми звони телефонот од продукција да идам. Леле, викам, ја 4 години идев со него, 2 години, ствари се пали. И викам, мора, сега за совче, ајде. Знаеш зошто ќе одам? Не, мене ми е галја да влезам у финале или да се покажам тука да ме гледат популарна, тезги зарем ќе одам, ќе пеам, уште тоа прво доста ми. Него викам, има, бе, во „Никад не е касно“, кај што пеат Да, дуети пеат со семејства, со викам, Оги ќе го видат таму. Така е, така е. По-друго и стварно така беше. Да. Кога ме фати ковидот, ја може ќе идев до финале, ама тогаш се разболев од ковид, не е битно, не, и ајде, се на убаво све, на тој таму што е продуцент еден главен, викам, фала многу, Македонија, кој ќе дојдеш, ја викам и да не бев од вакво, доста ми беше, нека, што ако влезев у финале, што? Што? Ништо. Што ќе снимеш? И кусур години, јас сега то прва кариера ќе правам. Глупости, ама така е. И викам, само кад буде, викам, само ќе да вас замолим, не да вас замолим, ако има нешто простор, кад буде, нели, такмичари они, следеќа година, кад се такмиче ово, она, да ми позовете мој син да пева за такмичари, затоа што вреди. Ако не вреди, онда и го слуш, не могу да ти обеќам, али да го чуем. Викам, еднаш го чувте и они изгледа гледале емисија од Гранд. Ни еден до сега од Македонија не пеел со такмичари. Само Огнен веќе 4 години го викаат поред. Браво. И стварно така. Ете. Е, имаше зошто отидов. Имаше зошто. А иначе сега вака не. И сега кај вас дојдов ради вас. Да ми се пакаш. Фала, бескрајно. Така што. Ајде сега, прашањево со дует со мама ми беше уствари увертира и песната што треба да испееме. Ама некако се расприкажавме. Се расприкажавме. Е, уште ова да ви кажам само и готово. Не, не За Телма, тоа што Мислам дека нема да имаме време. За пеење? Не, не, само тоа е многу кратко. На Телма телевизија пред 20 и кусур години две девојчиња водеа во живо емисија. Многу убави водителки, сега не знам да ги кажам по име, а ја и брат ми покоен гости и така седнати, вака брат ми како тука седи, ја тука. А ја никој не ми кажа дека Виталија бил главен спонзор на емисијата. Добро. Ја појма немам, дојдовме, седнавме, треба да идеме после тоа на свадба и све, ајде. И као сега правиме муабет со водителките пред да запееме нешто во живо, ова, оно, и ме прашува, вие, вика, госпоѓа со Ѓорлева, како имате према ова, нели, Здрава храна. Здрава храна. Викам, према која здрава храна, ја викам. Вика, па еве тие биошници. Не, не, викам, не ми ги спомнувај. А жими очи, не лажам, пред една недела една колешка земала, вика, ќе ги поклаш, ќе ги пржиш, вика, Супер се вика шницливе, ги испокував, ги варев, ги испржив, да ти удрам глава ќе ти скржам. И ја вака зборам со водителките, едната избега. И едната менува бои, А овие камерманите за стомак се држа. А една жена стои таму и гледам вака намрштена. А она да ти била ѕвездарица. Од кај знам што не ми кажа, бе? А ја не излажав дека не ми се свиѓа. Само тие грицки некои што беа такви. Да, да, да. А другото какви шници, каква стоја, бре, брат. Вујко ми ја буцкал за да Он ме буцка да прекине, а ми се му е тесно, па и се местам со Е, тоа беше, ама во живо не може да сечат. Е, така, да. Сега пазам што ќе кажам, оти нема сечање. Утре право, право толку. Емисијата толку ќе биде. Толку ќе завршиме. Е, па сега. Ајде да пееме, може ли? Ајде. Можам. Прва, како се договоривме? Прва ќе биде Зошто си ме мајко родила. Може, така. Ајде, и тоа, онаа верзија од настапот кој што го Во живо имавте. си пееме. Во живо. Во живо пеете се, Огнен, можете и на бубите. Можете и на пошто бубите, да, ако да, пеете, може. Да, како сакате така. Пуштајте. Ајде, одиме. Ајде, матрица, односно плейбек. Ама, и ќе се вклучиме. Зошто си ме мајко родила, ле, ле, ле. Цел живот не си ме видела. Ти си машко чредо створила, ле, ле, ле. И на друг си радост, мајко, дарила, ле, ле, оф, ле, ле. И на друг си радост, мајко, дарила. Херој би била мајко ти, ле, ле, ле. Што си среќна ѕвезда створила. Јас ќе цветам, мајко, како сјај, ле, ле, ле. За мојот мила мајко роден крај, ле, ле, оф, аман, ле, ле, ле. За мојот мила мајко роден крај. Браво, браво, браво. Одлично. Благодариме за оваа Да ми можност. кажете вие каква оперска пејачка ќе бевте? Па може ќе бев светска. И што, зошто? Заради децата, така спомнавте пред да почнеме. Така, тоа беше вака ваша беше, одлука. Излегов од колосек, затоа ми се случи првото детенце ми почина од леукемија на 4 години. Оле, ќерка ми беше малечка и викам, ај, едно по друго беа, ќе си ги родам, па ќе си правам кариера, ама ко се излезе тоа, излегов од колосек и така толку си, беше. И толку беше и си останав. А и реков, ќе си родам уште едно дете, немаше Огнен да постои ако Така е. Ако Така е, почне. Господ така сакал. Не може кариера жена да прави голема кариера, мислам, и фамилија. Не може деца вака да ги воспитам. Не може баба и дедо да ги воспитуваат. Ја така бар мислам. Или градинки, или жени други да ги чуваат. Се знае, мајка и татко треба деца да си ги воспитуваат. Добро. Ја така мислам сега. Така да, добро. Ако ме поддржат луѓе. Да, во ова ново време може да најдеме. Е, па добро, Секој со различни, своите мислења, различни така. Тогаш не беше размислувања, такво но време. Не беше такво време како сега што. Па и затоа излегува убави генерации. Е, па затоа. Така е. Ајде, не ме сватат погрешно, нели? Не, не. Ајде сега, Ајде, имаме одиме. таблички. Ај, што ќе правиме сега? Со овие табличките? Аха, со овие. Таблички, да и не. Прашање прво за Огнен, ама се двајцата одговарате. Така Па е. Совче и за тебе, односно ситуации во животни. Така е, сега па може ќе имаме, раскажуваме. Може ќе имаме и различни одговори за едно добро, прашање, сега, нели? ајде, ајде. Тоа го чекаме ние. Ќе имаме сигурно. Ќе имате? Ај прво за Огнен, ајде. Ај. Огнен многу плачаше како дете. Со Да и со или не? Па после ќе надополниме. Јас да. Еве го, еве го момент. Јас знам, јас знам, не сум плачал. Не Сум си бил. плачал по тебе цело време. А, за мене, да, по мене, да. Што, дали Општо плача? А, општо, да, по мене како стрево беше врзан. Цревце. На фризер ќе идам, ускут ми седеше. Тука ме фенира, тој ускут ми седе на фризер. Така беше, човек, да. Добро, ама како дете не беше плачлив? Не, не, не На бил тоа е момент. плачлив, не си бил плачлив. Он разбра дека по мене плачел. Да. Добро, добро, секој различно, затоа реков, ќе биде интересно. Ја ти реков, Да, да, да. мислам. Огнен беше послушно дете, да или не? Па еве јас да ќе кажам. Ете, да. Добро. Замисли, не да Што значи послушно дете? Слушаше баш така, Да, да, баш? слушаше од мал, нели, миленциња порано на маста имавме. Добро. И сега ќе го тргне тоа миленцето и све доле, бам, базничка, тоа ми стои мал. И ја данк по рат, што ќе го истепам и после гледа, другиот ден гледаш он. Не, и сам се тепа. Значи, послушен, слушаше. Така е, добро. Добро. Огнен сакаше да пее од дете. Да или не? Сега од дете збориме од најмали години. Ти викаш, Јас не? да. Не, не, од најмал не. Од кого најмал? Од колку Па не? не Е, па знам, сега, општо од кажете најмал. колку е Добро. најмал. Зашто јас сакав од основно. Од кога бев основно, да. А, па добро, не е тоа дете. Тоа Па е. пак, Добро, А како, од дете не. како помал сакаше да свири инструмент, Да, наместо свиреше. да пее. Виолина. Виолина, Вујко му беше. Што, да. што Идев друго? на свадби Да, со нив, со претпоставував, нели? виолинче Стварно со малечко виолина? имав имитации, застанував до мајка ми до него Да, и така демек да. свирам, имитирав дека Или ако задзвони има некој на врата и он: „Е, јас толам латата“, он ќе отворил. „Дај лината, виолината ја бари“, одма ќе дојде застане на врата. „Не кажувај ли бе добра“, не ти пееше, да ги пречекува гостите со песна. Е, па Така добро. ми се- Но виолината сепак ја наследи сестра ти, така? Така, Да, да. да. Да, да, да. Добро. Супер. Дали Огнен ја дупнал главата? Да или не? Не. Не? Значи, Значи, ако беше послушно се дете, не ни надоврзуваат паѓаше на ништо. послушно дете, а? Паѓаше, ама рака има скршена, глава не. Глава не. Глава не, Готово. добро. Аха, сега одиме. Дали Огнен помага дома? Помага, да? Многу. Многу? Ај, Огнен, кажи што правиш дома? Што помага? Што Буквално највеќе можеш да помагаш и се наоѓаш, а што не сакаш да го правиш, ама ете за помош мора. Домакинските работи за како машко ги имам наследено од татко ми, бидејќи од мал учам и гледам од него се што прави, ние живееме во куќа. Да. На И него таму е што има се вика секогаш дворот. има све. Да, дворот ја Косење, исто, вадење. косење се, цело време тие работи и средување на дворот. Мајка ми не ми дава, иако сакам многу пати да и се мешам во кујна. Пример, сега ќе ручаме да раскренам тие работи. Не, не, вика, ти вика си машко, не треба, викам, ако сакам за да не се мачуваме. Преска изми садове. И Браво. цело време, да. Ама добро Да, е тоа, усисава. затоа што кога ќе Чистам, бидеш средувам. во, кога ќе бидеш со жена, утре Усисава. ќе Го треба да учев сам да помагаш. си пегла. Види, тоа се работи кои што мора да се знаат. Така е, така е. Ама знае и усисава и чисти прашина и све. Јасно, Браво. одлично. Браво. Е, сега одиме за вас. Дали Совче сака да дремне попладне, Огнен? Попладневна дремка. Не, она вика да. Гле, ние нема Не да видено. да си А Совче толку А, не, брзо добро. дремнува да Кажи Огнен не кога си успева да дремнала види. попладне, жити Не, се. не да дремам, него да се одмарам. Е, па А, да друго се е, одмара. да Добро. А, одмараш не е друго. спијам, не. Не? Не, А како имам- одмараш? А добро, Што дремка одмараш? кратка, Па 5 така, минути. Не, ќе не си спие, само испружам знае да нозева и седне. ќе си пуштам нешто да гледам. Серија, Имам една нешто. другарка, Евче, колешка, она обавезно си спие попладне. Не дремење, него спиење. А ја тоа дремење е вака да си Си седнам да гледаш се одмарам. телевизија, Да, не, да си тоа гледам. одмарање. А ја тука ќе се надоврзам на она дремка, кој мајките обично тоа го прават навечер пред телевизор, каде што она си заспива и ти викаш легни си, Вчера Колку имав пати? таа ситуација. легни си, спиеш, не, не спијам. Ја Имав имате ли вчера таа настап и ситуација? касно се вратив и Те чека? дур не дојдов, да. Ако не, ако спие на пола сат се буди, пишува. Се ли е окей, до кај Са си? сите Па мајки на го пат прават, кога така оди, е. поготово Да, да, кога е особено. тука во Скопје, да, ама на пат и поготово, мислиш. да, го мислиш, па нормално е сега. Така. Јасно, Така е. јасно, така е. Сака ли Совче гости во недела? Што напишав? Не, не, не. А, не, не, добро. Не. Ова, што свртав? Ти да, ти да. Не, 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 не. Некаш гости, некаш гости во Да, може да излеземе негде на Е, да, да. Недела, ден за одмор, не за гости, или во ресторанче, или негде на излет, во она, а не дома. Не. Да. Во недела си работа. Ден за одмор. Ден за одмор, затворена Недела. куќа. Прави ли совче зимница? Чекај да видиме. Не. Добро, бе, вие. Сега не, веќе. Е, па одговарај како што треба, па ќе кажеш да, па сега не. Ако, супер, Не, вака сега веќе поинтересно. не. Не. Правела? Сега веќе Задни не. 3 години, 4. Две, Добро. две. Две, уствари. Да, не право. Иначе Последни праве. две. Кај вујко ми, постариот брат Да, на мајка ми, праве. кај вујко ми Ице, таму последно праве и баш за лани се договараа да прават. Е, па да, стари не, си да, и они не. ја више, пиперки треба да љупиш, бре, човече, да седнеш. И не се Цел ден. исплати више, пиперкава стана. Има готови ајвари, супер Е, се. така, Па и така. поевтини од пиперки, бе, Па да ги сега ќе се мачам. Порано Така да, е. сум правела порано, сега не Нормално. веќе. Јас сега одговарам. Сега. Така е, совче, сега, држи. така ли е? Држи на одговорите. Не лажам ја. Така е. Ја ти реков дека нема да имам исти одговори, знае. Па супер, Па уште еден не споја исто. Ајде. Ајде, уште еден. Одиме. Совче се вози само напред во кола. Ајде. Да. Ова е Па нормално. Па да. Не го дам на никој. Нормално. Само напред? И со Оги кога сум све напред, се возам, маш ми позади ако идеме негде. Аха. Он си ме одговара, а ја напред, не можам назад. Да. Амортизери, ако не се добри. Мора напред да се кажува, да не го утне патот. Слушајте сега ова. Ајде, Совче што? не сака да плива во длабоко. А, сакам. Па, Сакаш? Да, сакам. Ама сега веќе со годините не сакам, зашто некогаш знае грч да ме фати. Што си е сигурно, бре, брате, Така е, да допре нога. Плитко. Ама Да тука, допре нога. кај што, ако има некој човек Да, до да, мене, да, ово, да она, биде. да, сама да одам каде се правам херој, да, а, не. Тоа не. Не. Супер. Добро. Океј, успешно Одлично. одговорено. Успешно, е, браво, Сите браво. различни. Поуспешно здравје. Вака е поинтересно. Ама чекај сега, конкретно не прашуваш ти дали сака да Точно, прави. ова е многу долг Ама период. Требаше се уште дали сакаш да правиш Точно, зимница, дали си се правела уште ли правиш порано, зимница, да. да. И Така е. ние сме манги малце, Ајде, да. опасни сакате, јас да го збуните човекот. Значи, Ова ви го споменавме пред емисија. Кој сум јас се вика играва. Му Вие си пишуваш. смислите некоја Чекај, да изгасам личност превју. позната, која што треба да ја погоди Огнен. Повели. Значи, општо познат лик, кој што го знаат може и гледачите, машко и нели, женско. популарен. Он ќе прашува по тоа. Ама ја не треба да гледам Не треба што да Да. гледаш. Популарен? Популарен, така е. Нешто што мислиш дека ќе биде интересно Совче да го погодува и Лик нели кој што Совче ни е исто за познат, не, Огнен на неа. нешто. Ајде нека пишува на да не гледам, па јас ќе измислам. Ајде, не Не, гледај. пишува и ти, не знам само Ајде. кој од ова пишува. Слободно, нема да гледа сега, таман ферски играме. Дали Популарен. Србин, Македонец? Значи, тоа оставаме на вас. Остава на тебе. Не кажувај се, не е интересно да Добро, кажеш. сакам нека да си прашам дали треба да е Србин или Нема врска, Македонец. кој е А, Како сакате. Може светска, балканска, македонска звезда, небитно. Само гледај нешто малку и да го помачиме, да не биде нешто ептен. Лесно. Ја што да Пример, ако измислам. ставиш Тоше Проевски, Ќе го одма ќе го погодиме. Е, јас идеја немам. Добро, Добро. скри само да не види. Ајде, ајде, нешто за мама да биде интересно. Не гледај, Совче. Не, не. Не препишувај. Никад не сум препишувала. Не? Не, не знам. Ај, не ова знам само што да го вака нема да Добро. го гледа. Еве го. Ликот за Огнен. Добро. Ајде, Огнен. Скри, можеш Не, не директно Стави, да стави да како стави очила стави. Совче да ги стави очилата без да прочита, нели? А сега ти ќе опа. Нека ги намести сама, може Ај, би намести подобро. си ги само. Да. Ето. Повели. Не гледај ако можеш, може би може да се Не, како прочитам. гледа. Па не да прочитам, да видам кој е. Добро. Е, не, не. Ќе те снимат само на кај двојката една насмевка. А, Е. добар, добар лик, Огнен, браво, добро. Е, па ајде, со да и со не, свртете се прашувате еден кон друг и се прашувате. Треба да го Ајде, ти погодиш прва. ликот кој што го Прашај напишал кој мислиш другиот. дека си. Која Со мислиш? да и со не ти помага Значи, Огнен. светска звезда. Женска е? Да. Женска, која е? Лепа Брена. Не. Не. Татко ти жена. Така? Ја сакам многу Лепа Брена. Па ја сакам ја, она е светска што. Светска, Сега дива може е. да збориме Па зина. кој не ја сакал во Така тоа е. време? Што сега, јас Не, ама не е Лепа Брена. Не е Лепа Брена. Македонка или Србинка? Ни македонка, ни србинка. Е, странска некоја. Странска, странска. Ми ја не знам странски, бе. Знаеш, Па знаеш, веројатно само не знаеш ова чим Огнен не пише. Дженис Џоплин. Не. Не. Како да ѝ помогнам сега? Чекај, уште не ѝ помагај малку, нека. Чекај, пејачка ли? Да. Пејачка, странска пејачка. Ајде малку прашање околу. Пејачка. Пејачка, да, ама каква пејачка сега? Забавна, народна. Ни забавна, ни забавно, ни народно, тоа третото. А, турбо фолк. Не, не. Забавна, народна, турбо фолк. Да иде у народно. Ни турбо фолк, ни забавно, ни народно. Што е третото? Каква? Оперска. Така е. Марија Калас. Браво! И не ме асоцираше на опера за тоа. Е, па не смеев. Не смеев. Да, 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 да. Ајде сега, прашувај. Јас сега треба да прашам. Да. Ајде. Пејач? Пејач. Наш или? Не. Србин. Здравко Чолиќ. Не. Не знам. Поп пејач? Да. Да. Ајде, прашувај малку за кариерата. Стар, млад? Млад, релативно. Више не знаеме што е. Ни многу стар, ни многу млад, средни години. Ај, млад да го ставиме. У најубавите години да. Се тој. Многу добар човек, добра личност. Злато, злато човек. Србин, така? Србин. Србин. И како пејач солиден, популарен, многу добри хитови. Ето, да. А кој стил на музика? Па, забавно, поп. Поп, само поп, да, чисто? Само поп, да речеме, шо? Проба нешто да мења, ал не му успе. Да. Поп. Саша Ковачевиќ? Да. Да. Саша Ковачевиќ, така. Треба да мења, дека Треба да мења нешто и му текна. Па не проба да мења. Да. Проба да мења, не му успеа тоа, како се викаше најновата. Најновиот стил на музика. Да, не му успеа, зашто он преку милиони, милионски прегледи имаше, а ова последната што е на таа улица, како Скадарлија. Скадарлија. Не му не му помина така лошо. Ама не, за разлика Ама не како што се очекуваше. Да. Филм направи, спот филм. Народот го знае со еден стил, со друг стил. Јасно, јасно, да. Треба Него го поврзуваат со оние преработки на грчки хитови, така да, тоа му прошло и тоа. Да. Што значи кога човек ќе се пронајде и да дека не треба да, значи луѓето ако те навикнат како, нели, еден тип на пејач со такви хитови, веројатно, да, да, да. Се сложувам за тоа. Знам, ама треба да пеем. А најтешко е додека го најдеш Да, ајде, ако треба да си одиме, ќе си одиме. Не, не, не да си одиме, за реклами. Пред рекламите пееме, ајде, песна. За реклами. Пред реклами ќе пееме. Па да, ајде, вака, зошто оваа песна? Ката не ја знае. Не ја знаеш? Не ја знае Ката, ме зачуди. Ајде. Оваа песна е Кој ти го тури, жено, се вика. Да, ама тоа е хумористична песна. Да не ја знаеш. Ја знаат постарите таму, тие таму камермани, буци, што се многу добро ја знаат. Таа е песна што е хумористична, што од почетокот, кога ќе почнеш да ја пееш, мислиш дека е дека безобразно. Безобразно, нема врска, само не е докажано, кога ќе ја слушнеш, преубава е. Таа е лична песна компонирана од мојот татко Наско Џорлев. Ја на времето ја испеа Петранка Костадинова со еден Ванчо Зунов од Струмица, пејач покоен. И беше многу популарна тоа време. Стварно. Беше популарна, ми фалат такви песни во новово време. Ги нема, порано имаше такви двосмислени, тросмислени, нели? Така е. А и такви се и старите македонски песни, народни песни, цели приказни двосмислени. Да, да, да. Недокажано. Како се смеевме, да ти видам мерата, да ти фатам мерата, да, да ти фатам мерата во Баба себе, баба се, бело брашно за погача. А од почеток... Добро, Супче, не мора. Ама се е бело брашно. Ама знам. Ама исто и таа песна е. Ајде, кој ти го тури, жено? Е, па и сега кој ти го тури, жено? Ајде. Името твое, така ли е? Па да, е, слушај сега. Ајде, слушај, тоа вика, и слушајте ги цели. Цели, па ја зашто кога читаш све, прочитај. Така. Е, така. Да не се брза. Ајде малку да видиме, чуеме. Ајде, не знам колку време имам, ајде. Ајде, не може тоа. Можете. Може да Ајде, може. Да, се Слушај како се, само да дате измисло. Кој ти го тури, жено, кој ти го тури, кој ти го тури, жено, името твое? Кумот ми го тури мажу, кумот ми го тури, кумот ми го тури мажу, името мое. Ти си пак, така? Јас сум се. Голем ти беше мажу, голем ти беше, голем ти беше мажу, меракот по мене. Мала ти беше, жено, мала ти беше, мала ти беше, жено, љубовта твоја. Таа е убава песна. Топ. Ти си. Дебел ти беше мажу, дебел ти беше, дебел ти беше мажу, зимскиот капут. Тесна ти беше, жено, тесна ти беше, тесна ти беше, жено, десната чевла. А баш сакам како ќе заврши, да видиме, ама ајде, следна прилика. Знаеш, јас ќе ти кажам. Како завршува? Не си го ставај, жено, не си го ставај капчето на глава. Он вика, мажот, а жената вика: „Не ми ја фаќај, мажу, не ми ја фаќај новата фризура.“ Ајде, да. Ништо нема безобразно. Одиме реклами, да, не? Ајде, одиме реклами, реклами. Не, овој. Ете, ги изгледавме рекламите, недоречени, знаем дека ќе останеме, си расприкажавме за време на рекламите. Не, добро е, си докажавме, доволно е, кратко па слатко, што па сега ќе разврзаме муабети, исто кога ќе седнат у кафана па ќе се разопијат па 4-5 сати, 2 сати, доволно е. Доволно е. Дека си трезен, уште да си отидеш и готово. Така е, така е, така е. Да. Благодариме многу. Многу и ние ви благодариме што не поканивте. Многу убаво беше. Многу убаво. Чест ни направивте и навистина ни беше. Да, кажам искрено, на ретко гостува по емисии. Не, ретко, него ич. Не сака и кога се јави, нели, Кати и Ненад, кога се јавивте вие, за да гостуваме и одма кажа нема проблем никаков. Не, зашто спонтана е, симпатична емисија, така спонтано, ама ја не знам дека уживо. Живо? Снимано, да, живи се, јас не сум загледала дека дека е во живо. Да, да, ја последната Лени кога гостуваше на YouTube ја изгледа. Ете така, да, да. Истеравме во живо, ќути. Немаше нешто без цензура. Нема, нема за цензура, ништо. Фала ти, Господе, ама, фала ти, добро е што ќе рече овие од етер, таму што гледаат, нели, ова жена. И сега кажи ми, среда, четврток ќе биде новиот спот. Шо правиш тој ден? У ден? Да, у денот кој ќе го гледаш спотот. Јас може да кажам исто. Ајде, шо ќе прави? На 5 минути вака само ќе отвара, ќе гледа коментари, отвара. Види овој што ти пишал. Види овој сега. Ама ја им враќам на сите. Ја викам, ама остави, викам, убаво е кога некој не те сака, разбираш, кој има негативни, не може да те сака. И убаво е кога така ти пишуваат негативно, бидејќи значи дека си допрел до некој. Така е, затоа што и гледале. Така, добро, ама мајка да чита негативно, не може. И дури знае, пример, сега кога ќе заспие и ќе стане нешто дали до тоалет и ќе ѕирне пак коментари, па ова, па она. И сабајле ќе му речам: „Огнен, види овој што те напишал, види.“ Ништо не бришете, таман си е све. Така си. Нека тера само. Алгоритмот бара негативни. Фала ви многу. Ајде, фала уште. Готово, еве, нема време. Само чао. Утре се гледаме. Чао, чао, чао.